Утре во Штип се одржува традиционалниот турнир Трофеј Штипски борачки асови, на кој најмладите борачи ќе ги покажат своите капацитети. Освен деца од Македонија, ќе настапат и борачи од Бугарија и Косово. Турнирот е во организација на борачкиот клуб Балканец во чест на штипските спортски легенди Киро Ристов, Симеон Шутев, Маријан Наумов, Лазар Коцев, Борче Димитров и Томе Атанасов. Турнирот ќе се одржи во салата Јордан Мјалков во Штип, а почетокот на борбите е закажано од 11 часот. Свеченото отворање ќе се случи во 14 часот. Се очекува на новогодинешното издание на Штипски боречки асови да настапат над 100 деца.